Изборното првенство во борење за У23 викендов во Скопје го одбележи инцидент во кој физички биле нападнати борачите на штипскиот борачки клуб Олимпија. Прв за инцидентот се огласи тренерот на Олимпија, Гордан Николов. Во една финална борба помеѓу борачот Олимпија и Илирија, нашата екипа на Олимпија, која броеше четири луѓе, беше физички нападната од помногубројните борачи, роднини и публика на Илирија, па мораше да интервенира полицијата, вели Николов. Според информациите, двајцата борачи учесници во инцидентот се дисквалификувани од првенството. За инцидентот се огласија и од борачкиот клуб Лирија, а претседателот Имер Кадриовски ги осуди напаѓачите. Со најголема сила на зборот и духот го осудувам овој инцидент. Барам итно од органите на власта да го расветлат случајот. Не знам точно што се случувало, но борачкиот клуб Лирија, како технички организатор на првенството, сноси одговорност за овој случај. И јас сум секогаш подготвен да придонесувам во борбата против злото, омразата, без обзир од кого и од која страна доаѓа. Многу жестоко ќе се спротивставувам и ќе се борам против таквите појави, подвлекува Кадриовски. За сега за овој неспортски чин се нема огласено Федерацијата за боречки спортови на Македонија.